Почитувани, аферата со валидниот инсулин повлекува кривична одговорност за министерот за здравство и владата на Зоран Заев. Оттука го повикуваме министерот Венко Филипче јавно да одговори на конкретни три прашања. Прво, кога точно е увезен инсулинот кој е уништен, а чиј што краен рок на употреба е до шести месец следната година? Дали министерот знае дека нема инсулин со рок на употреба подолг од 20 месеци? И ако е така, тогаш инсулинот е донесен во време на оваа власт. Второ, министерот Венко Филипче да одговори која институција проценила дека се работи за сомнителен инсулин и поради кои објективни причини оценила така. Нека покаже документ, како што ние го покажуваме овој документ од Министерството, на кој што се гледа дека рокот на траење на дел од инсулинот е до шести месец следната година. Трето и многу важно, ако Министерството оценило дека има сомнителен инсулин, тогаш зошто нема постапка врз тој кој довел до таа состојба, или сѐ се завршува со гола реторика после која треба да следи втор вносен тендер за набавка на нов инсулин? Фатени се живи како прават малверзации со валиден инсулин. Бараме точни одговори од министерот за здравство. Ви благодарам.